излеговте со еден фрапантен податок дека половина од становите се купуваат во готово. Се разбира дека е вредно да се погледне од каде е изворот на тие средства. Ние не можеме да шпекулираме, најверојатно има и од заштеди. Веднаш по илинденските празници, трите најголеми банки во Република Македонија, за нив има информации, јавно ќе излезат со намалени цени на нивните услуги преку тарифи. Дека немаме никаков проблем со сервисирањето на обврските, нели, на државата спрема странските кредитори за претходно, овај, задолжување. Дали препознавате дека безбедносните структури се во досуг со подземјето? Секогаш имало и ќе има инволвирани од власта. Кога ќе почнеме да станеме професионалци, но тие професионалци денешно време не се стават, бидејќи доколку не си партиски ставен, не си партиски подобен и не може да те контролираат. Ако си професионалец во вистинска смисла на зборот, тогаш тешко може да те контролира тебе. Вие верувате дека е возможно екс-премиер на држава да биде спакуван во багажник и пренесен преку граница? Познавајќи го премиерот, не би си дозволил да биде спакуван во некаков гепек, па да биде така возен. Бидејќи тоа е под неговото достоинство. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.